По успешната 2017 година во однос на поставувањето на демонстративниот опит со тераграмин на оризово поле кај селото Чифлик и одличните резултати од неговото аплицирање, каде што се доби зголемување на приносите, намалување на трошоците за производство на ориз и висок рандман, активностите и соработката на фирмата Скопски легури со Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството во Кочани продолжуваат и оваа година. Подпишан договорот за соработка и за 2018 година, а освен на оризови површини, тераграминот е поставен и на други култури. Договор е направен со Агенцијата за 2018 година, ќе бидат опфатени покрај Кочанскиот регион. Веќе се направени планови и на во атарот на село Чешиново е поставен веќе опит на друга култура, на луцерка конкретно. Ќе се продолжи со оризот во Мојанци, во Чешиново, во Зрновци, во Соколарци и во Облешево. Такви се плановите да продолжи. Понатака, со работката со агенцијата ќе продолжи и во другите региони во Македонија, конкретно во Пелагонискиот регион, каде што веќе се завршни планови за третирање на површини и култури други со тераграминот, како и трибини на кои ќе се запознаат земјоделците од тие региони со нашиот производ и неговата примена, начини на примена и ефектите што може да се постигнат. Можеме да се пофалиме нашата компанија, лани доби национално признание за најиновативен проект, конкретно за тераграминот и признание од Европската унија. Соработката исто така нашата компанија ќе има со градоначелниците на општина Зрновци и општина Чешиново Облешево, кај што ќе се прават опити и трибини за запознавање на земјоделските производители со нашиот производ. Исто така сакам да напоменам дека нашиот производ може да се употребува во органското производство и за тоа ги има сите потребни документи и сертификати, бидејќи тој е потполно стерилен и може да има голема примена во органското производство. Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството, како минатата година, така и оваа, продолжува со соработка со компанијата Скопски легури. Значи, ние цело време бевме на терен, го следевме опитот со тераграмин поставен на оризово поле и оваа година ќе продолжиме, бидејќи нели сега е проширен тој опит и на луцерка и повторно на оризови полиња. Значи, ние како стручни лица ќе бидеме присутни на терен, ќе ги следиме сите позитивни или негативни појави, така што ќе сакаме да бидеме се во тек се до крајот, до жетвата или до одредените откоси на луцерката и за да го видиме конечниот резултат. Инаку, преку опитот јасно се покажа дека тераграминот позитивно влијае врз физичко-механичките и водно-физичките својства на почвата, ја подобрува нејзината структура, тоест водниот, воздушниот и топлотниот режим на почвата, ја прави лесно растресита, со што станува полесна и поекономична за обработка. Со својата хидроскопност впива голема количина на влага, која што постепено ја испушта, а со тоа ја одржува влажноста на почвата подолго време. Инаку, овој производ се користи не само во оризопроизводството, туку и кај сите земјоделски култури, каде што неговата примена придонесува побрзо ртање на семето, поразвиен коренов систем, поголем број листови и подобра развиеност на расадот.